Високите температури кои Македонија и Кочанско-Виничкиот регион ги доведоа во жолтата фаза, им прават проблеми и на жителите од планинските села. Ако честите врнежи од дожд во изминатите месеци влијаеа за зголемена издршност на изворите и бујна вегетација, сегашните високи температури се закануваат со влошување на хидролошката состојба. Треба водата да се обезбеде, водата и патот. Најголем проблем. Па нема вода, тешко е за водата, гледате, испие водата, нема, треба два пати да докараме, вода нема. На терено немаме вода, мора тука да докараме во селото и тешко е. Вода немаме, а температурата е голема, висока е. Во Рајчани има две чешми и неколку бунари. Сите се на крајот више, течат само како да се познават. Тука има околу 200, 300 грла крупен добиток, претежно крави и телиња. Едни тераме дури до Врбица таму, има една чешма. Едни тераме на другата страна, во селото стварно нема вода. Бунари има доста. Во селото има три, тоа, има три бунари што се правени уште во задругите кога се биле, али слаби се со вода, има плус околу селото сигурно уште пет-шест, али слабо имат вода. Овдешното население повеќе стравува подрачјето да не го зафати некое невреме, проследено со обилни врнежи и град.